powodu je da izrazam čestitki i do futbalerite i do rakovostva na futbalski klub za osnivanje klub za osnivanje na opštinski klub, a isto tako i za ostvarenata cel opstanok во втората футболска лига и создавање услови за наредната година да се бориме за влез во првата лига на Македонија. Голем успех е тоа што успеавме после 5 години поминати во понизок ранг да влеземе во втората лига, затоа што и вие како фудбалери и раководството знаете што значи во тој ранг на преварување и што успеавме да го сочуваме второлигашкиот статус, што е основа значи да положиме понатак. Иако на почетокот на нова фудбалска сезона имавме амбиции, поголеми амбиции него на полусезоната, меѓутоа мислам дека реално со оглед на сите околности што го следеа клубот, сите проблеми кои ги имавме, дека сезоната ја завршивме многу успешно и сигурен сум дека и раководството и јас и граѓаните на општина Охрид се задоволни од тоа. Во тоа име сакам да испратам честитки благодарност што успеавме да оствариме целта, иако многу граѓани наши, сограѓани кои го пратеа, ги пратеа настаните кои ги имавме, мислеа дека нема да успееме, меѓутоа јас сум убеден дека и фудбалерите, а и јас, меѓутоа и спонзорите, што се нафативме за клубот да успеат, бевме убедени дека сигурно ќе го оствариме успехот што го кажав. Иако можам да кажам дека и скоро цела лига, сите тимови беа, да речем, настроени и против клубот, со разни комбинации што ги правеа. Иако, ето, не наидовме на некоја поголема подршка и од федерацијата на која што се надевавме дека ќе имаме поголема подршка, како град Охрид, јас сум убеден дека она што оваа година го оствариме, дека наредната година ќе го надоправиме и ќе имаме подршка уште поголема и од спонзорите, и од локалната самоуправа, и од фудбалската федерација. Преку вашиот успех, сакам да кажам дека и во афирмирате и градот, и во републиката, и надвор од републиката.